Подготовките на есенскиот шампион во женската фудбалска лига ЖФК Кочани за пролетната полусезона почнуваат в среда на 15 јануари на градскиот стадион Никола Мантов. Стручниот штаб за првата прозивка ги повика играчите од страна, кои ќе ја имаат првата заедничка средба по подолго време откако трае зимската пауза. Амбициите на клубот се високи, се освен освојување на трофејот ќе се смета за неуспех. Останува да се види дали и колку нови засилувања ќе се најдат на списокот на тренерот Оливер Јовановски. Останатите конкуренти веќе ја фрлија ракавицата. Иднина С ангажираше две квалитетни нови засилувања, Ширета Брахими и Маја Станковска, дел од ланскиот шампионски тим на Билјанин Извори и воопшто едни од најдобрите македонски фудбалерки во моментов. Иднина С доправа ќе ја врши првата прозивка. До почетокот на полусезоната има уште доволно време, како за корекции во ростерот, така и за воигрување и постигнување на посакуваната форма.